Плоштина на потсечена пирамида. Дефиниција. Дел од пирамидата ограничен со нејзината основа и со еден нејзин паралелен пресек се вика потсечена пирамида. Потсечената пирамида е полиедар кој има два нескладни ѕидови, тоа се А, Б, Ц, Д, А1, Б1, Ц1, Д1, кои меѓу себе се паралелни, и бочни ѕидови А, Б, А1, Б1, Б, Ц, Б1, Ц1, А, Д, А1, Д1 и Д, Ц, Д1, Ц1, кои меѓу себе се складни. Висина на потсечената пирамида е растојанието меѓу паралелните основи О, О1 и висина на бочниот ѕид М, М1, или ја бележиме со мало х. Задача. Висината и апотемата на правилна четириаголна потсечена пирамида се 16 сантиметри и 20 сантиметри соодветно, а основните рабови се однесуваат како 5 спрема 2. Пресметај ги основните рабови и плоштината на потсечената пирамида. Во задачата ни беше дадена апотемата ХА 20 сантиметри, висината на потсечената пирамида 16 сантиметри и односот на основните рабови А спрема А1 еднакво на 5 спрема 2, еднакво на К, од каде што А следува дека е 5К, А1 2К. Втор начин може А да се изрази преку А1, односно 5 половини А1. Од трапезот ОМ, О1, М1, кој што е правоаголен, имаме ОМ е А половина, а О1, М1 е А1 половина. Користејќи ја Питагоровата теорема, добиваме А минус А1 врз 2 еднакво на квадратен корен од ХА на втора минус Х на втора. Заменувајќи ги соодветните вредности за апотемата и за висината, добиваме квадратен корен од 400 минус 256, односно А минус А1 врз 2 корен од 144, а тоа е 12. За А минус А1 добиваме 24, односно за А ако добиваме 5К, за А1 2К, добиваме 3К еднакво на 24, каде што К е 8. За А добиваме 5К, 5 по 8, тоа е 40 сантиметри, а за А1 2 по К, 2 по 8, 16 сантиметри. Формула за плоштина на потсечена пирамида е збир од плоштините на двете основи, на горната и долната и бочната плоштина. Бидејќи станува збор за правилна четириаголна потсечена пирамида, основите се квадрати. На долната основа ќе имаме плоштината B е еднакво на А на квадрат, а на горната ќе имаме B1 A1 на квадрат. И за бочната површина, односно бочната плоштина, имаме четири трапези А плус А1 врз 2 по Х, кои што се складни меѓу себе. Откако ги добивме А, А1, ги заменуваме во А на квадрат и А1 на квадрат, добиваме 40 на квадрат, 1600 сантиметри квадратни, А1 на квадрат, односно 16 на квадрат, 256 сантиметри квадратни, и за М имаме 4 по 40 плус 16 врз 2 по 20, 2240 сантиметри квадратни. Ги собираме B, B1 и М, 1600 плус 256 плус 2240, и ја добиваме вкупната плоштина на правилната четириаголна потсечена пирамида, тоа е 4096 сантиметри квадратни.